Во просториите на Фудбалската федерација на Македонија и во присуство на претставници од сите екипи беше извршена жрепката за новата сезона во Првата футсал лига на Македонија. Годинава ќе се натпреваруваат 14 екипи во 26 првенствени кола. Жрепката сакаше во првото коло да се спојат следните парови: Гемиџии Елита, Железарец СЕ Универзитет, Алгомак Ројал Илирити, Хедис Биџо, Велес Мал Ајакс, Винеам Шкендија и Црна Река Куманово. Натпреварите од првото првенствено коло ќе се одиграат комбинирано во два дена, односно на 10 и 11 септември. Фудбалерите на Мал Ајакс интензивно тренираат со цел што поспремни да ги дочекаат престојните прволигашки возбудувања. Тренинзите, во зависност од временските услови, ги изведуваат на отворено во спортскиот центар Џексон и во салата на Основното училиште Тошо Арсов, која што е и официјален мегдан пријавен при Фудбалската федерација на Македонија за одигрување на првенствените натпревари. Раководството на Мал Ајакс е свесно за престојните првенствени искушенија и според информацијата од генералниот секретар на клубот, Зоран Милев, за таа цел се испратени понуди за одигрување на повеќе пријателски контролни натпревари. Во периодот што престои, а до почетокот на новата сезона, се очекува во Штип да гостуваат екипите на Алгомак од Свети Николе, Гемиџи од Велес, Ројал Илирите од Куманово, а секако најатрактивен и најпосакуван во Штип ќе биде официјалниот шампион на Првата македонска футсал лига, екипата на Железарец од Скопје. Без доза на потценување за останатите екипи, според мислењето на многумина фудбалски работници и стручњаци, токму екипите на Железарец и Мал Ајакс негуваат технички дотеран и модерен фудбал со примеси на префинен вкус за надигрување, атрактивност во потезите, што едноставно ги крева и ги дига од седиште гледачите, ги тера да аплодираат и да се радуваат и на маестралните потези, па и на головите. Се чини годинава Првата македонска футсал лига ќе ги има највозбудливиот и пред се најнеизвесниот шампионат.